Ама ни GPS не помагат кај нас по нашиве бесценети патишта. Не. Значи, дефиниција за пат шо е? Пат е површина која што е поплочена или облагородена на друг начин, која што ти овозможува најбрзо движење од точка А до точка Б. Ова е на Википедија. Е, сега, овие нашиве што се одговорни за патишта или немет прочитано на Википедија, или дефиницијава за пат ја сваќат символички. Поплочениот пат води до пеколот. Зато заеби. Патов полн дупки нека бидит. Ископан, трње, све. Колку појќе кривини, толку појќе сме на прав пат. И замисли, кога шо одиш по кривиниве, се спукаш некаде, оп, во пеколот. Ќе ти дојде овој шефов. Добре да видовте. Чекај бе, ама нели поплочениот пат води до пеколот, ние по овој ископаниов одевме, требеше во рајот да ојме. Ствар на интерпретација. Значи, овие што се кај нас Македонија пат. Македонија пат се претвори во агенција за патишта. Треба реален наслов да биде Агенција за предизвиквање катастрофи на патишта. Се враќам пред некоја вечер од Прилеп и ондека кај Ѓавато се спуштам на кај Ресен, ко се спука во една дупка, човече. Тоа не беше дупка, кратер. Значи, кратер, он, уствари, најмала од сите беше. Значи, таму немаш избор дали да се спукаш. Имаш избор во помала или во поголема. Мамање, колава, па, па! Во лет, човече, колава откажа, рече: „Ај, тупит!“ Не возам повеќе, не палам, не. Значи, тенк да возиш, ќе речит: „А, не, овој пат е преамбициозен за мене.“ Во лет, човече, колава исклучи, не пали, не те ебала 2%. Пола сат пробвам да ја запалам, верглај, туркај, нема. Сите техники ги употреби. И предигра дури, само да запалит. Ама не се палит никако. Љута ми беше. Злато, ајде, сонце мило, леле, сонце мило. Сонце мило, ајде, молам се, ама се покажи емоција, жити мене, а, запали се, бе. Сакаш од позади малце? Не пали никако. И сега неам избор, мораше да се јавам на овие што се помош на патишта. Си викам, дали да се јавам, да не се јавам, незгодно време, ова, знаеш, 100 сатот. Ај, ќе се јавам, што да правам, тоа е. Се јавувам: „Ало, добро вечер, се извинувам“, таја од таму: „Да, повелете.“ „Ам ништо, ево, дефек е колава и сега сакав да ми поможите да ја шлепаме.“ „Кај сте?“ „Пред Ресено.“ „Каде точно?“ „Абе, жено, не сум топограф да ти дам магнетен азимут. Чекај, ќе се тагнам, види на Фейсбук, ева. Каде точно?“ „Колку ќе коштат, кажи ми, молим те.“ „Од кај сакаш, дечко, до каде?“ „Од кај шо сум? До Охрид. 6500.“ „Чекај малце. Тоа е all inclusive или само патни?“ Не знам дали дека го спомнав Охрид, одма скокнаја цениве. 6500, човече! Може со бубрег да платам, неам ништо поситно. 6500, еј, вау! Ако тоа е помош на патишта, јас се чудам, демек пријатели на патишта ти се. Јас се чудам како би биле кои ќе се непријатели на патишта. Се јавуваш: „Ало?“ „Да.“ „Буково останав дефек.“ „И?“ „И колава не пали.“ „Значи не можеш да дојдеш одма.“ „А, не.“ „Значи не можеш ни за еден сат.“ „Не, не можам, не палит колава.“ Е, да знаеш, брат, сега жена ти шо ја чекат. Фала ви многу.